Почитувани, локалната власт, предводена од СДСМ и од градоначалникот Илија Јовановски, докажа дека дури и во услови на пандемија со чесен и домаќински пристап може да продолжи реализацијата на сите инфраструктурни проекти. Најдобра потврда за тоа е силната динамика со која се одвива реконструкцијата на градскиот булевар Гоце Делчев, капитален проект во вредност од 1 милион евра. Завршувањето на првата фаза од реконструкцијата на главната сообраќајна артерија во градот веќе донесе современ и европски лик на тој дел од градот. Импозантни тротоари со нови гранитни плочки и тактилни траки за слепи лица, велосипедски патеки, четири коловозни ленти, ново централно осветлување, нова урбана опрема е новата слика за градскиот булевар на потегот од кружниот тек Карпалак до поранешната градска кафејана. Со забрзано темпо се одвиваат и градежните работи на втората делница од булеварот, односно делот до раскрсницата пред Центарот за култура Марко Цепенков, каде во тек е и замена на старата водоводна мрежа со нова полиетиленска. Во рамки на проектот се врши комплетна реконструкција и на улицата Прилепски бранители до кружниот тек пред поштата, каде веќе е поставен новиот слој на асфалт и нови гранитни плочки на тротоарите. Почитувани, новиот современ и безбеден градски булевар ќе биде нова гордост на сегашните и идните генерации на Прилеп. Градиме по план и постојано докажуваме дека можеме и повеќе и подобро, за подобар живот на сите наши сограѓани. Ви благодарам.